Не зборувај ми за љубов, ниту да ми везеш букви за убоста на светот и векот. Не пишувај ми фермани во кои ѕвезди ќе ми симнуваш и не вели ми дека сум убава, вадејќи светликави метафори како магионичар на сцена кој од ракавот извлекува зајак. Не зборувај ми за добрина, не ми плети приказни во кои самиот не веруваш. И не очекувај да нишкам со главата како дрвена марионета со која некој озгора управува. Не отворај ја устата напразно, со желба да се прелажеш или мене да ме излажеш. Не зборувај ми за чест и чесност, ниту за достоинство не ме чепкај. Остави ги тие празни муабети за некое друго време и за некоја друга жена, која ќе сака само да слуша она што гласот твој ќе ѝ го каже. Без да те погледне во очи, без да ти ѕирне во душата. Не си го арчи зборот и не ми го арчи времето, оти срцето не се полни со збор, ами со дела полни љубов, од кои и времето застанува, и денот поинаку засветува, како да се поклонува пред оној кој наместо да говори, ќе стори. Без изговори и без да се жали. Не зборувај ми за било што. Оти некогаш молкот знае погласен да е од зборот и шепотот знае да е помоќен од сите викотници и убедувања, оти само еден кантар на светов има, кој од една страна секогаш стои празен. Оти таму се сите фрлени во ветар зборови, од кои никој аир не видел. Замолчи. Еднаш за секогаш замолчи и конечно направи нешто од кое верба ќе имам и надежта изгубена ќе ми се врати, дека сепак и поинаку можеме, за да го изврвиме патот, нашиот пат, кој како и да го завртиш, секогаш води од сите зборови до дела стокмени.